Добар ден, почитувани представници на медиумите, добро дојдовте на втората пресконференција во Државната изборна комисија за денешниот изборен ден. На 3480 гласачки места во 80 општини на територијата на државата, право на глас во овој втор круг на председателските избори имаат 1.808.131 гласачи. На гласачките места веќе 6,5 часа гласањето тече мирно, непрекинато и без неправилности. Денеска се гласа во втор круг на предвремените избори за градоначалник на општините Охрид и Ново Село. Во Охрид со право на глас се запишани 52.303 избирачи, додека во Ново Село 11.365. Сега ќе прочитаме излезноста на председателските избори најпрви до 13 часот и потоа за изборите за градоначалник на Охрид и Ново Село исто така до 13 часот. До овој момент обработени се овде во Државната изборна комисија 95,39% на избирачки места од кои пристигнале податоци. Вкупен број на избирачи кои гласале во овие избирачки места од кои имаме пристигнати податоци се 359.024 избирачи или во проценти 20,73%. Доколку се следи овој тренд, останува да се обработат уште нешто помалку од 5% од избирачките места, би имале нешто околу 370.000 излезани гласачи до 13 часот. Во однос на општините каде што се забележува највисока излезност, Крива Паланка 39,69%, Крушево 34,33%, Прилеп 33,84%, Кратово 33,82%, Гевгелија 33,07% и Берово 31,53%. Во однос на општините каде што е забележана најниска излезност до 13 часот, Желино 4,22%, потоа Врапчиште 6,12% и Боговиње 6,21%. Во однос на излезноста на изборите за градоначалник на општините Охрид и Ново Село, обработени се 99,08% од податоците од овие избирачки места. Во Ново Село на гласање изведле 2743 гласачи или 24,14% од запишаните. Во Охрид на гласање до 13 часот излегле 11450 избирачи или во проценти 21,91%. Подсетување до граѓаните дека за нив во текот на целиот денешен ден е активен бесплатниот телефонски број 0800 555 444, на кој може да се јавуваат и да постават прашања на Државната изборна комисија или пак да остават некаков коментар. Активен за граѓаните со оштетен слух и говор на денот на изборите ќе биде и телефонскиот број 076 488 360, на кој преку видео повик може да постават прашања до Државната изборна комисија и да добијат одговор на македонски знаковен јазик. Секако за комуникација со Државната изборна комисија, на располагање се веб страната на Државната изборна комисија, страниците на социјалните мрежи, каналот на YouTube, каде што може да се најдат правовремени и точни информации за денешниот изборен ден. По завршувањето на оваа пресконференција, податоците за излезноста ќе бидат објавени на интернет страницата резултати.сец.мк. Наредната пресконференција овде во Државната изборна комисија ќе се одржи со почеток во 15:30, а на неа ќе бидат соопштени податоците за излезноста до 15 часот.